Почитувани, како што беше најавено, владата предводена од СДСМ продолжува со неселективната исплата на субвенциите. Изминатите денови исплатени се 5,5 милиони евра субвенции за обележани грла говеда на околу 9700 одгледувачи. Исто така, извршена е исплата и на финансиската поддршка за презимени пчелни семејства во износ од 210 милиони денари на околу 5900 пчелари. Со донесениот ребаланс на буџетот за 2022 година, обезбедени се 2,7 милијарди денари, средства со кои оваа година комплетно ги расчистуваме заостанатите обврски кон земјоделците, а започнуваме и со авансна исплата на земјоделците. Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија има план. Имаме план и знаеме што треба да се направи за да ја поминеме кризата колку што е можно подобро и поефикасно. Воспоставивме динамика за исплата на субвенциите во која никој нема да биде запоставен. Следуваат исплатите за овци, кози и гоеници. До крајот на годината реализирани ќе бидат сите исплати кон земјоделците без исклучоци. Благодарам.